Природата не ни е за распродажба. Власта гледа на заштитените подрачја како на ресурс кој треба да се искористи, реагираат од невладината екосвест. Бизнис интересите велат се ставаат пред јавниот интерес. Државните институции од една страна прогласуваат нови подрачја за заштита, а од друга страна истовремено на истите планираат инфраструктурни проекти, што неминовно значат нивно уништување. Примери кои ја покажуваат тенденцијата да се распродаде природата се најавите за изграда и проширување на ски центри во националните паркови Мавровишар планина, каде се бара и изграда на мали хидроцентрали. Националниот парк Маврово веќе 11 години чека на репрогласување и донесување на нов план за управување. Процесот се закочи поради кројање на зоните за да се реализираат двата хидропроекти Бошков мост и Луково поле. Во меѓувреме се вршат притисоци за издавање позитивно мислење за хидроцентрали и ски центри на Шарпланина, а актуелна е информацијата за изграда на регионален пат и тунел низ паркот. Националните паркови и заштитените подрачја ниту се финансираат од државата, ниту имаат соодветни одржливи и ефикасни модели на финансирање и управување. Само 14% од територијата на нашата држава е под заштита. Инфраструктурните проекти може да се изградат и онаму каде нема природни вредности и редкости. Повикуваме на укинување на сите инфраструктурни активности со неповратно или штетно влијание врз природата. Во реакцијата од Екосвест стои и дека се планира изграда на ветерни паркови и фотоволтаични електрани во заштитени подрачја на различни локации, додека во исто време никнуваат нелегални градби во националните паркови, посебно во Маврово и Галичица. Голем дел од сите тие дивоградби се и цели куќи за дали за туризам или за живење, така што тие се градени во подолг временски период. Може би е постапено, значи може би инспекторите напишале некој акт и констатирале дека тоа е дивоградба, меѓутоа понатака оние што одлучуваат за тоа судските органи не си ги извршиле своите должности, не е постапено. Значи повеќе фактори се тука, некои може би и намерно не се констатирани. Шокантна информацијата дека заклучно со ланската година до јавната установа на Националниот парк Галичица стигнале 441 барање за легализација. Од нив највеќе се викенд куки, дури 244. Има 11 хотели и автокампови, како и 6 верски објекти. Бидејќи немаат право директно да постапуваат, пријавите за регистрираните дивоградби од Националниот парк ги испраќаат до градежната инспекција, јавното обвинителство и правобранителството. Дивоградбите таму не се чепнати повеќе од две децени. Последен пат во 1999 се спроведе акција за нивно рушење.